Јас го свикав овој прес, сакам да се изјаснам ради некои шпекулации кои ги има во јавноста, кои ги има во јавноста по медиуми и по портали некои, дека јас преговарам со ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е чиста лага. Тоа е чиста лага. Ни преговарам, ни немам никакви работи, ништо. Јас сум во коалиција со СДСМ и останувам и понатака во коалиција со СДСМ и сакам сите портали и сите од вас, медиумите, сите што сте новинарите, сакам, ако има нешто, вакви работи, треба да контактирате со мене, го знаете мојот телефон, сите, може да контактирате и да ве известам. Вака во јавност да се дава не е у реду, не треба компликации некој да ми ствара, мислам, и на мене и на мојата политичка партија, за да ова. Јас, некој што го дал тоа, мислам, со тоа би требало да се извини, кој е тој што го направил. Јас си останувам во коалицијата кој сум со Социјалдемократски сојуз. Вие пред неколку месеци имавте една изјава каде што рековте дека сте секогаш со власта. Дали тоа значи ако на наредните избори победи ВМРО-ДПМНЕ коалицијата? Видите, паролата е на Сојузот на Ромите увек, и јас како пратеник, единствен пратеник увек, од увек сум бил, јас сум кажал, тоа не го кријам јавно, на говорница сум го кажал, увек треба да бидам со власта. Но јас, гледајќи ја целата ситуација, бев во тој брод, Титаник пропадна, нормално во другиот брод пројдов и нормално успешно и добра соработка има со Социјалдемократски сојуз. Значи, ако пропадне овој брод, ќе се вратите во првиот брод? Тоа отом потом. Отом потом. Сега сум во коалиција и останувам и му дадов на претседателот на лидерската средба поддршка дека за избори идеме заеднички. Значи, не идам со никого, останувам со Социјалдемократски сојуз. Било што било некад.